Сите видеа ми се демотенетизирани, демонетизирани. Да, не знам зашо, бате, немам и немам монетизација на видеото, ама стварно не знам. Денеска отвараме нов серијал, Петок Reddit или Reddit Петок, или ќе му најдеме име. Как сакате вие во коментари пишајте име за да му најдеме име на воа видео. И секој петок ќе излезе воа видео. Не, секој петок се снима. Океј. Планирам денешниот серијал кој што ќе го почнеме да се вика, немам појма. Пишајте ми во коментари как сакате да се вика воа серијал, во главно вади на Гирмана Reddit поставе. За денеска, најјаките товажи имам, види, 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 види. Види, види колкав бицеп. Денешниот Reddit пост кој што ќе реагираме, ваден, е: што гледаат машките во помали девојчиња? Има едно интересно постче за ваден, кое што гласи така. Океј, многу глупо звучи прашањево, ама најозбилно ме интересира што им е толку атрактивно на машкиве за помали девојчиња. Имаат 20 и кусур години, се лигават по некој 16, 17, што е хајпот, не сваќам, секој втор е ваков и се надам дека е само заебанција. Од перспектива на мшко што е 23 години, ќе ти кажам оти, у секој пат сум излевал со повозрасни, со поголеми, и секој пат женските ми биле или што и да ми било, дали само излевала со мене или како год, биле поголеми од мене. Не знам што гледат во помалечките. Може би помладо, не знам. Зависи кака гледат. Денешната младина гледа на сексизам, бат, знаеш. И сите се као: „Еј, ваа е невина, јас со неа ќе бијам.“ Као, не знам, немам појма. I don't give a fuck, I don't know. Али, реалноста е што младите момички, значи не е криво мшките, момичките се за дрво. Ќе дојде на 17, 18 години, она сака да биде во врска со 30 годишни мъжи, со 27, 8 годишни мъжи. Значи, они сакаат по 10 годишни, 10 години поголеми дечкевци од нив. Она сака да се порасне пред време, бат. На 16 години излеват со штикли, со миниче во клуба, во диско клуби, после тоа ги силувале, па ќе ве силуваат, бе. Зошто се праиш роспија, мори? Океј, го имаме првиот коментар кој што гласи: „Ги боли кур за девојчињата, знаат дека можат лесно да ги лажат и ги злоупотребуваат за да ги исполнат своите потреби. Со други зборови, сакаат да се сексуализираат со помлади девојчиња, додека девојчињата не кажуваат дома што прават кога ќе искочат на дејт со друг дечко и главата не знаат кај им е кога.“ Оти девојчињата од нивна генерација се гледаат со 30 годишни. Да, има 27 годишни што идат по 15, 16, лесно се манипулираат. Ги викаме педофили. А пошто, да, пошто нема такал тие 15, 16 годишни и лесно се манипулираат, да. Али ето, педофилија. Вике, ма леј, запечени. Како му влеве? Запечени, точка. Женските на нивна возраст ги научиле кои лузери се, па помалите полесно се манипулираат. Easy, бат. Сите исто, аха, окей. Easy manipulation target. Туга. Е! Being a guy is crazy, 'cause the moment you turn 13, you're competing with grown men for girls your age. Жива истина. Пред се, ко ти човек во 2002 роден, се зимам за право да изедам гомна за понатамошните генерации кои што се од 2006, седма година. Six seven. Прво имат кола, најверојатно на нив тоа ги пале, као: „Јо, ма г, во вози, има појака кола, као он има појака кола од татко ти што има, као. А ти во таква кола, ти во таква кола до сега се немиш возено.“ Второ, братот е вработен и нема да зима од мајка им, татко им пари, ќе зима од него. Он ќе ја чествува сигурно. А она нема пари, не работи, пошто е малечка, очигледно, и во ќе ја чествува. Трето и трето, он, как што кажах, она изгледа повозрасна со тоа што она оде со поголем, као, а нема веза. И затоа почнува да се облече другаче и така наки, и така наки. Немој уште на малечки години да се правите уруспии. Најјакиот коментар од овие типови е: „Ама многу е зрела за годините.“ Не бе, брат, ти не си зрел за годините. Не, стварно, бате. Зашо мислите оти она размисля зрело на, као на 15 години? А? Појаки се. What the fuck? Гледаат шанса да фатат женска која има помали шанси да има сменето 107 партнери, dare I said it. Океј, ајде, да го сватме воа коментар, ама појаки се, шо се појаки, бе, бате? Во шо се појаки? Не ме е јасно. Шо му е појакто? What? Шо му е појако, бе? Damn. Појаки се. Дали се поискусни? Опортунисти. Од двете страни, обично. Помлади девојки мислат дека е добро да се иде со постар поради пари и искуство што може да ги има. Постар иде со помлади зашто се полесни за импресионирање со материјални работи. Истите девојки што на 16, 17 идат со 20 и нешто годишни, се истите девојки на 25, 26 што ќе идат со 40 и нешто годишни, па и постари. И обратно. Не ми е јасно зошто downvotes ми се мава кога факт е дека постои опортунизам меѓу двете споменати групи. Сваќам и се согласам дека патриархија е лоша работа и дека дава привилегии на мажи многу полесно, но малку наивно е да се мисли дека нема девојка да го искористи тоа за свои бенефиции преку стапување во врска со некој богат, ама очаен дебил. Тоа е просто одраз на тоа како капитализмот интринзивно влијае врз концептот на тоа како треба врска да функционира и дека само врската треба да биде трансакциска во двете страни. Добро, бате, со овој коментар сега што го прочитах, мене една работа не ми е јасна. Зашо време губам на глупости? Во беше необрнано внимание на вој коментар. Не знам како да ти го објаснам. Као, I don't give a fuck коментар е вој, као. Зашо кури строших време јас вој коментар да го прочитам во животот, као? Е, во е тоа што ви го лафа. Значи, знам шо се дешава, бате. Задскриен шовинизам, сексизам. Искрено, за мене лично исто е една од причините поради кои никогаш нема да бидам во врска со постаро машко, па и само еден ден да е постар од мене. Заради тоа што, бате, се напалени џукели и само им се ебе и гледаат млади путки да ебат, е па не бива, бе, педофилие. Јас мислам дека е окей за прва епизода. За прва епизода, што снимаме, серија? What the fuck? Окей, доста е, бате, за воа видео. Се надевам оти уживате. Споделете некој коментарче на оваа тема во видео. Не знам што да кажам. Не бидејте педофили, бате, ќе го јадите дебело. Се гледаме во наредно видео. Лајкнете, заследете ме на Инстаграм и пишете ми во коментари што мислите за оваа тема и ако имате некоја идеја за видео, слободно споделете. Чао!